Според вчерашниот биланс на Министерството за здравство, од направени 3398 тестирања, беа регистрирани 1406 нови случаи на COVID-19, во Скопје 627, Куманово 73, Дебар 1, Штип 37, Прилеп 98, Тетово 72, Струга 17, Велес 55, Битола 51, Охрид 57, Кавадарци 40, Гостивар 84, Јевгелие 11, Струмица 30, Крива Паланка 10, Радовиш 9, Крушево 8, Кочани 34, Пробиштип 4, Демирхисар 2, Македонски Брод 2, Пехчево 1, Берово 2, Валандово 8, Виница 20, Делчево 6, Кратово 2, Свети Николе 11, Кичево 10, Ресен 13 и во Неготино 11 нови случаи на коронавирусот. Починаа 21 лице, 6 пациенти од Скопје, 3 од Штип, 3 од Прилеп, 1 пациент од Струга, 4 од Битола, 1 од Гостивар, 1 од Радовиш, 1 од Македонски Брод и 1 од Берово. Сите пациенти се починати во болнички услови. Вкупната бројка на COVID дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 50.015. Бројката на оздравени пациенти е 29.583, на починати 1.397, а во моментов бројот на активни случаи изнесува 19.035.